Со Република Србија ние немаме ниту едно отворено политичко прашање. Ние сме секуларни држави, меѓутоа добрите односи помеѓу политичарите, особено помеѓу мене и председателот Вучич, помеѓу мене и премиерката Ана Брнабич и помеѓу сите наши политички репрезенти, имаше позитивно влијание и врз односите помеѓу црковните институции во двете држави. И во изминатиот период беше решено едно повеќе децениско прашање, кое што за нас имаше огромно значење, односно примањето на Македонската православна црква во канонско единство со сите други православни цркви. И одлуката на синодот на Српската православна црква беше со огромно задоволство прифатено во Северна Македонија. Тоа само ги зголемува пријателските и добрососедските односи кои што ние ги имаме со Србија.